Da. Este de Pavel Uzea, că gata vie super istic formist, la cat cu gândi stavame. Сега црвената стана голема. Полека. Црвената стана голема. Полеко движи ги. А сега... Сега, малко да ги свиснеме. Жълтото е по-голема. Како? Не знам, само... Ева, црвената е по-голема. Жълтото е по-голема. Црвената е по-голема. Жълтото е по-голема. Како? Ајде сега да пак спои ги да видиме дали се исти. Исти се. Исти се? Да. Ајде уште еднаш да пробаме. Експеримент. Жолтата е по-голема и сега. Пак жолтата сега. Црвената, како? Илузија.